Како што фигуративно вели еден трговец, нема зошто да се доаѓа на добиточниот пазар во Облешево. Нема добиток, нема народ, нема што да се снима или кажува. Оваа држава ги уништи малите и средните фармери, па сега нема ни ситен, ниту крупен добиток. Одамна нема гоени свињи и прасења, нема јагниња, ниту јариња. Нема ниту кокошки, гуски, шатки кои некогаш се нудеа на многобројните купувачи. Овој кус коментар ја открива целата вистина за пазарот во Облешево, каде и денеска два-три камиони качија по две-три грла телиња и јунци на одгледувачи кои се нашле во зор да дојдат до некоја пара за да наплатат некоја давачка. Цената не им одговара, се движи од 150 до 200 денари за килограм жива мера, ама се нема каде. Храната е прескапа, а и другите трошоци секојдневно растат. Не помагаат ни субвенции кои со задоцнување се исплатуваат, ниту други мерки. На празниот пазар забележавме еден човек со кутии пред него, а во нив гулаби, кои ги нуди на продажба. Но и тој не сакаше да го снимаме, вели многу се крадат овие екзотични птици, па се плаши од реклама за кај крадците. Сепак символиката останува.